Поздравувам сите и добре дојавте назад на каналот Ивона и Марио. Денеска за сите вас имам едно големо изненадување, затоа што, како што гледате по насловот, гости во моето ново видео се мојот татко и мојата мајка. На ваше големо барање да го видите конечно и татко ми, еве ви го. Можеш да ги поздравиш, да, со здраво, со живот. Здрав живот за сите гледачи на Здраво и од мене. каналот на Ивона и Марио. Така е. Како што гледате по насловот, денеска снимаме Who Knows Me Better и јас им приредив 10 прашања, тие ќе влечат едно по едно, ќе одговараат на нив, а прашањата се поврзани исклучиво со мене, така да ќе видиме кој на крајот од видеото подобро од нив двајца ме познава. Пред да започнеме, обавезно ставете лајк на видеото, заследете го мојот Инстаграм профил, претплатете се на нашиот YouTube канал со клик на subscribe и одиме во видеото. За работите да бидат поедноставни, ги имам ставено прашање во едно вакво кутивче. Ќе влечат мајка ми едно прашање, па татко ми едно прашање, со тоа што во меѓувреме, ако мајка ми не го знае одговорот на прашањето, татко ми има право да погодува и обратно. Така да, ајде, пошто дамите имаат предност, мајка ми прва нека извлече едно прашање. О, две. Врати едно. Некои прашања се од општа култура поврзани со мене, некои прашања се со YouTube, некои прашања се од мој приватен живот, кој можеби го знаат, можеби и не. Еве, прво па мушко, прашањето гласи: на колку години имам изгубено невиност? Ова прашање го имам ставено во едно од видеата, така да, пошто ни ги гледаат видеата, треба да го знаат. И како родители на крај крајот. 14. Ете, браво. Еден поен за мајка ми, колку кринж ситуација. Нема врска. Продолжи ти со следното прашање, ќе се убијам. Океј. Зашто па? Како се вика мојата прва песна е прашањето за татко ми. Убаво размисли, затоа што имам неколку. Прва што е избришана од YouTube, значи не постои таа песна. Мислам дека И ти го пишуваше текстот. Сомнеж. Да, не. Да. Стронка сомнеж. Стронка сомнеж. Стронка. Да, „Без тронка сомнеж“ се викаше мојата прва песна, која ја избришавме од YouTube затоа што продукциски беше уби Боже. Значи, 1-1 сега за сега. Ќе стане ова неизвесно, како мене ми се чини. А што е наградата? Следна е мајка ми. На крајот ќе смислиме ти награда и казна. Па две извлечи. Не една. Една. Во кое реално шоу би влегол веднаш без размислување? Така е. Пред некое време баш им зборував. Survivor или Велики брат, сега не знам кој е. Да, погоди. Survivor е, иначе реалното шоу кое би влегол без размислување. Моментално сите останати за многу пари. Океј, 2-1 сега за сега. Татко ми е следен. Се надам дека добро ги слушате нив, пошто малку се потивки, пошто не се навикнати, а јас урлам као лудак. Добро, како се вика мојата прва девојка за озбилно? Прва девојка за Ја ова ќе го цензурирам најверојатно, затоа што не ќе му се споменува името, меѓутоа ме интересира дали знаете. Првата девојка беше Чекај, татко ми одговара, побогу. Оваа жена као мене, не за YouTube. Мислам дека беше Точен одговор. 2-2 сега за сега. Следно прашање е за мајка ми. И вели како. Е, ова ќе го погоди она. Ја мислам татко ми ќе му западне, па нема да го знае. Колку лажици шеќер ставам во кафето, па се разбира кога ти го правам и јас. Мислам дека знам. Три. Три, да. Може и четири. Три. Не, три. Три. Две и пол, Две и пол, три. три. Кога идам у друга куќа, кога ќе ме прашат колку Три. шеќер, велам две, затоа што ми е непријатно, затоа што еднаш отидов кај една моја школска на гости и баба ми вари кафе и ми вика: „Марио, колку шеќер?“ Ја викам: „Три.“ И она: „Ту селјак, у наше време само селјаци пија такви кафиња“, така да сега пазам кај што зборам. И на гости пијам со две, дома пијам со три. Дома луксуз, нели? Помалку селјак. Да. Следен татко ми, значи се е 3-2, окей, па добро ми познавате, да ви кажам, право. Колку време снимам на YouTube? Еве едно јутуберско прашање. О, мислам дека година дена, ова 12 или 13 месец. 11 и пол, значи година дена. На 31 август правиме Тоа е за една некој година. ден. Да. Тоа е за За точно 7 дена, не знам сега вие ова кога ќе го гледате, меѓутоа за точно 7 дена правиме една годишница на нашиот YouTube канал. Така да точен одговор во меѓувреме. Океј, остана уште четири прашања, 3-3 се резултатите, е резултатот. Следното прашање, Какви цигари пушам? И ова го знаеш, затоа што ми... И ова ќе го цензурирам затоа што не давам гратис реклами, кога ќе ми пратат цела штека бесплатно, тогаш реклама. Благодарам. Па како ќе разберат луѓето? Па добро де, ова се прашање и тест за вас, не за луѓево. Што сум во подзнак? Еве едно прашање кое Чисто сумњам дека го знаете и двајца. Ама ајде, пошто твое прашање, ти прв одговарај. Не знам дали беше Водолија, а Точно. Шкорпија си го знам. Шкорпија, Водолија сум, да, и у moon sign сум Водолија, ако некој ептен е затреска на таа астрологија и хороскоп и све тоа, и у moon sign, а у кинески сум свиња. И у real life. Омилена храна е следното прашање. Ајде, Даци, дај све од себе. Болонјезе. Болонјезе. Ајде, благо речи. Кажи, речи, да не знам. Може топло ладно, а може би и палачинти. Тачно, браво. Моментално е 5:4, последното прашање оди кај татко ми, повели. Да победи мајка ти, ја ќе ги попуштам. Не мора да ја попушташ, може да биде изедначено и на крај да има само награда, да нема казна. Омилен пијалок. Е, сега треба Омилен пијалок му е Jack Daniel's, али Не пие веќе Jack Daniel's, така да. Претежно пие шприцер. Или ти бамбус или како. Така е. Бамбус е со црно вино, ја пијам бело вино, мешано со еден сок, нема да го именувам сокот, ради реклама. А од сокови, дали знаеш можеби кој ми е омилен сок? Прошлиот пат баш ти спомнав кога не седнав. А, сокот. Од сокови, ма пие се, само Не омилен, сега пијам за пиење. Така е, браво, браво, 5:5. Значи, факт. Браво. Моите родители ме познаваат. Ви благодарам што ме познавате. Ви благодарам што ме познавате, така е. На вас ви благодарам што го гледавте оваа видео. Јас поради тоа што и двајцата одговорија точно на сите прашања, ќе ги почестам нешто после оваа видео, дали може така? Може би, бе. Во вид на награда, да им се заблагодарам што ме познаваат. И вие, вашите родители, тестирајте ги, не мора да се снимате, чисто да видите дали вистински ве познаваат. Јас овде, како што видовте, ставив рандом прашања од секакви категории, за да видам колку се упатени во мојот живот и тоа се на крајот имаше позитивен ефект. Ви благодарам што го гледавте видеото, ставете лајк, претплатете се на нашиот YouTube канал со клик на subscribe, а заследете го мојот Instagram профил, а ние се гледаме у некое следно видео. Чао, чао. Чао.